Книги за сите генерации, од најмалите до возрасните, со различни содржини и наслови и познати издавачки куќи се нудат на саемот на книгата кој се одржува во јавната општинска установа библиотека Искра. Бројот на посетителите во изминатите четири дена задоволува, велат од јавната општинска установа библиотека Искра. Во тек е четвртиот ден од саемот на книгата. Имаме континуирана посета од страна на граѓаните од општина Кочани и од околните општини. Не посетуваат од најмладите до најстарите, сите генерации. До сега, уште од самиот почеток, од понеделник, имавме посета, групи, и групни посети имаме од, не посетија учениците од основното училиште Малина Попиванова, од Амичи училиштето имавме посета на дечиња со нивните наставнички, од Кирил и Методи. Вчера поради дождот, нормално, се одложија некои од посетите за денес, така да имаме најавено посета за учениците и денес и во наредните денови. Инаку, посебно задоволство ни претставува оваа групна посета од учениците од основните училишта, поради тоа што на некој начин со тоа и постигната нашата цел на саемот, популаризација на книгата и привлекување на вниманието на најмладата популација, на дечињата, еве, да дојдат да ја посетат библиотеката. Останува уште два дена од саемот на книгата, односно до сабота, па граѓаните на Кочани ќе имаат можност да го посетат и да си купат книги од омилените писатели кои се нудат по поволни цени. Инаку, оваа година на саемот на книгата има изложено книги од 15 издавачки куќи кои нудат наслови за сите генерации.